Бизнис релациите помеѓу СДСМ и ДУИ се во експанзија, рекоа на прес денес од ВМРО-ДПМНЕ, потенцирајќи го примерот со фирмата Eurovia Doel, сопственост на внук од некогашен функционер на ДУИ. За неа од ВМРО-ДПМНЕ велат дека за експресно време направила милионски профит. Ќе се потврди дека за само една година, од 2021 до 2022 година, има пораст од над 100%. Односно, приходот во 2021 година изнесувал 7,4 милиони евра, а веќе следната година скоро 15 милиони евра. Во однос на профитот, состојбата исто така оди во нагорна линија, особено во последните две години. Односно, профитот во 2021 година бил 576.000 евра, а веќе во 2022 787.000 евра. Почитувани граѓани, доколку сите овие податоци не се доволни за јавното обвинителство да отвори постапка или Државната комисија за спречување корупција да поднесе пријава за злоупотреба на службена положба, тогаш уште еднаш ќе стане јасно дека ДУИ и СДС ги штитат нивните бизнис интереси преку злоупотреба на државните пари.